Го отпочнавме месец август со претежно сончево, стабилно и веќе топло време. На повеќе места имаме дневна температура која е околу 30-тиот степен. Слична временска состојба не очекува и во текот на утрешниот ден. Остануваме под влијание на стабилна и релативно топла воздушна маса, па и утре во најголемиот дел од земјата ќе превладува претежно сончево време, ќе имаме мала до умерена локална облачност и слаб до умерен ветер од јужен правец. Во Скопје и околината ќе се задржи претежно сончево време, ќе имаме мала локална облачност, утринска температура од 18 степени, дневната температура до 36-тиот степен, како и во Велес, Тетово 34, Маврово дневна прогнозирана температура до 27-тиот степен. Охрид утре 32 степени, како и во Претор, во Битола 34, Прилеп дневна прогнозирана температура која ќе се искачи до 33-тиот степен. И во југоисточниот дел од земјата претежно сончево и стабилно во текот на целиот ден. Гевгелија и Дојран 37 степени во текот на денот, во Кавадарци и Демир Капија 36, Радовиш и Струмица утринска температура околу 18-тиот степен, таму дневната температура ќе се искачи до 35-тиот степен. Во Берово 31 степен, Крива Паланка 32, Штип дневна прогнозирана температура до 36-тиот степен. Ваквата временска состојба ќе ни потрае се до петок, ќе превладува претежно сончево, стабилно и релативно топло време, па дневната температура во четврток ќе биде до 39-тиот степен, во делови од земјата во петок и до 40-тиот степен. Во сабота потпаѓаме под влијание на влажен воздушен бран, па ќе имаме повремени локални врнежи од дожд кои наместо ќе бидат и поројни и проследени со ретка појава на грмотевици, а ќе имаме и благо опаѓање кај дневната температура која ќе биде во интервал од 30 до 38 степени. Во недела потпаѓаме под влијание на северно воздушно струење, што ќе ни донесе дополнително опаѓање на дневната температура и мало освежување. Останете и понатаму со Телма и пријатно.